Младата селекција на Македонија, предводена од селекторот Илија Темелковски, испишува нова светла страница во македонскиот ракомет. Откако како втори на табелата ја минаа групната фаза, во осминафиналето македонската селекција налета на домаќинот Алжир. Иако на свој терен, бодрени од френетичните навивачи, Алжирците беа немоќни пред нашите момци кои се надминаа себеси, ги остварија сите тактички замисли на селекторот и здружно, сложно и колективно успеа да слават победа изразена со резултат 24 спрема 20. Победа на која најмногу се израдуваа нашите во македонскиот табор, но за волја на вистината мора да се истакне дека добија вистински овации и громогласен аплауз од објективната алжирска публика која знаеше да го процени ракометниот македонски бисер. Она што го краси успехот на македонските ракометери е и податокот што тие настапуваа во најсилната Ц група, од која и Шпанија, и Македонија, и Тунис, и Русија обезбедија пласман во четвртфиналето на овој шампионат. Македонија вечерва ја очекува уште една тешка борба, бидејќи на мегдан ќе се појави против актуелниот светски шампион, селекцијата на Франција. Еве ги комплетните четвртфинални двојки: Германија – Тунис, Франција – Македонија, Унгарија – Шпанија и Данска – Русија. Сите четвртфинални натпревари на програмата се вечерва.